Почитуван градоначалник, почитувани градоначалници, со тежина од 240 тони, а заедно со сите останати елементи, нека мостот иднина не поврзи, но и нека ни донесе хармонија, стабилност и просперитет на сите. Чест и задоволство е да се биде денеска тука, на овој важен и историски ден за граѓаните од општина Штип и од регионот. После повеќе од 60 години, Штип и штипјани добија нов мост кој значително ќе го подобри нивниот секојдневен живот, ќе олесни комуникацијата и патувањето. Со право овој мост е наречен мост иднина, затоа што развојот во инфраструктурата, инвестициите, унапредувањето на квалитетот на живот, тоа е иднината кон која што се стремиме и за која што работиме. Покажавме и докажавме дека СДСМ гради, СДСМ поврзува, СДСМ обезбедува подобар живот за сите граѓани и во тоа успеавме. Со нашите политики на централно и на локално ниво градиме мостови кои што поврзуваат, мостови кои обединуваат, градиме мостови на иднината, мостови кои што ги поврзуваат граѓаните, но ја поврзуваат и Северна Македонија со ЕУ и со НАТО. Ова е победа на посветеноста и работливост, наспроти деструкциите и блокадите. Му честитам на градоначалникот на општина Штип и на советот за упорноста и посветеноста да се изгради овој мост за толку краток временски период. Денеска е убав и среќен ден и нека биде поттик и понатаму да продолжиме да градиме и да работиме за подобра иднина на сите наши граѓани.